Пет земји членки на Интерпол се приклучија на барањето на Србија да се отстранат гласовите за членство на Косово од агендата на Генералното собрание на оваа институција. Станува збор за Кина, Шпанија, Кипар, Аргентина и Суринам. Српскиот председател Александар Вучич во име на земјата и во негово лично име се заблагодари на Кина за големата поддршка што ја дава на Србија за зачувување на незиниот територијален интегритет. Кина обезбеди безрезервна поддршка во однос на меѓународното право и покрај бројниот притисок од некои западни земји да го подкопаат интегритетот на Република Србија и да овозможат членство во така наречената држава Косово во Интерпол, изјави Вучич. Гласањето по барањето на Приштина за членство во Интерпол според програмата треба да се одржи во вторник. Се случи политизација на Генералното собрание на Интерпол, овде во Дубај. За жал, не само земјите која признаа независноста на Косово и Метохија, туку и од Генералниот секретаријат, изјави вице-премиерот и министер за внатрешни работи на Србија Небојша Стефановиќ. Иако правила говоре потпуно супротно, односно правила говоре да ќе се одржати два гласања без поминјање никакве паузи. Очигледно да ќе сви покушаји бити уложени да се у тој паузи обезбеди потребна веќина уколико е не буде било у првом гласању. И очигледно е да се политизација процеса наставља на начин да се доводи у сумњу дали ќемо сутра имати оптужнице о којима ќе се политички одлучивати. Министерот за надворешни работи на Косово, Беџет Пацули, деновиве изрази оптимизам дека неговата земја ќе биде примена во светската полициска организација. Доколку Косово биде примено во Интерпол на потерниците на барање на Приштина, веднаш ќе се најде поранешниот началник на Генералштабот на Војската на Србија Љубиша Диковиќ, пишуваат српските медиуми. Името на генералот Диковиќ се споменуваше и порано, а нема му се препишува одговорноста за злосторствата на Косово, за кои косовската страна тврди дека се извршени во периодите кога управувал началникот на генералштабот. Се очекува на потерниците на Интерпол да се најдат и полициски началници и офицери од понизок ранг. Како што пишува Српски Блиц, приштинските власти имаат намера да гонат и цивили во Србија кои наводно учествувале во паравоените формации. За Косово да биде примено во Интерпол, треба да гласаат две третини од членките на организацијата.